Од денеска прогласуваме на некој начин вонредна состојба во администрацијата. Ги ставаме на располагање сите можни тела, сите можни форуми, сите луѓе во администрацијата, од раководителите, од министрите, преку замениците и државните секретари до последниот човек во администрацијата. Со цел да се спроведуваат реформите, да се испорачаат реформите, да се исполнат препораките од Советот на Европската Унија кои што беа дадени минатата година во јуни. Битката помеѓу временскиот теснец за носење на закони и имање на комисија пред претседателските избори и потребата од поширока дебата и разгледување на забелешките на политичките партии кои што ги имаат во однос на новите надлежности кои што ги има Комисијата за спречување на корупција наспрема работењето на политичките партии, а за кои што политичките партии сметаат дека се непотребно дуплирање на надлежностите на Државниот завод за ревизија и Управата за јавни приходи.